Ако се бара Гоце Делчев да кажеме дека е Бугар, нема да постигне резултати историската комисија. Ако се бара Јане Сандански да кажеме дека не бил Македонец, туку бил Бугар и се борел за некоја форма на македонска автономија, но во рамките на, мислам, тоа се небулози и нереални состојби. Ако се бара да бегаме од реалноста на што се случувало на територијата на оваа држава во текот на Втората светска војна, веројатно нема да постигнува резултати историската комисија. Бидејќи, еве, посебно, тоа се ноторни факти за кои што има за дел од тие состојби и живи сведоци. Ние не можеме да бегаме од реалност. Ние можеме да се согласиме да имаме заедничка историја за која што имаме, јас како што знам да кажам, различна меморија, и тоа е многу нормално. Многу европски држави живеат со заедничка историја, но различна меморија, и во 21-виот век тоа треба да биде пристапот кој што го градиме. А секои наративи кои што ни наметнуваат дека треба да фатиме некоја туѓа историска реалност, кој што бега не само од она што го знаеме и нашите историски факти го знаат, туку за кое што и живи луѓе сведочат. Од тоа не можеме да бегаме. И ако некој мисли дека со лични напади, со агресија, со текстови за нашите семејства, ќе не оттргне од патот во кој што веруваме, не е тоа начинот на кој што се градат односите.